револтирани велешани кои треба да платат казни од 200 евра, денеска во канцеларијата на управата за јавни приходи, побараа одговор за тоа каков прекршок направиле. На домашна адреса им стигнало известување за сторен прекршок неподнесување на контативна даночна пријава за остварени приходи од издавање на простор под наем. Велат дека со години своите објекти ги издаваат, а доказ за платен данок и остварените приходи приложуваат преку годишната даночна пријава. До сега не знаеле, ниту некој им кажал, дека имаат обврска да поднесат и аконтативна даночна пријава. Проблемот е во тоа што имаме даден еден локал дуќанче под Кирија. Дадовме даночна пријава за 2015 година, меѓутоа не сме дали аконтативна даночна пријава. Кога дојдов да ја поднесав даночната пријава, го прашав службеникот дали треба уште нешто, ми одговори дека не треба. И јас се отидов. Денеска, кога отидов к истиот службеник, кога прашав, ми рече, тоа не било договорено, сега било ова договор меѓу директорите. Собствениците на објектите имаат рок од 8 дена да ја платат казната и во тој случај ќе платат само половина од сумата. Во спротивно, ќе треба да платат 200 евра. Реагираат затоа што на документот кој го добиле има само подпис, но не и печат. Жалба по однос на решението за наплата на глобата пак не била дозволена. Јас преку 30 години го издавам локалот, до сега вакво нешто немало. Да, секоја година даваме, мислам, даночна пријава, тоа што е и доказ дека е платен персоналниот данок и мислам дека со тоа сме завршиле работа. Ако требело ова, не ми представувало тешкотија и да поднесам уште ливче. Требело или некоја опомена да ни дадат или да не известат. А ова директно глоба малку е невкусно, не ферски. Не се осеќам уопште виновен за да платам. Инаку во октомври минатата година на веб страната на УЈПА објавен е новиот образец со измената форма, содржина и начин на пополнување на контативна даночна пријава. Во писмениот допис од управата стои дека веќе 10 години се води активна кампања за информирање на граѓаните за нивните права, но и обврските за навремено пријавување на приходите. Децидни се дека граѓаните што ќе задоснат или воопшто нема да поднесат било како вид на даночна пријава во утврдениот рок, законот предвидува глоба за сторен прекршок.